Штип ќе биде местото каде ќе биде инсталиран интегриран центар за безбедносни операции кој ќе биде насочен на упредување на сајбербезбедноста и дигиталната отпорност. Системот се однесува на земјите од Западен Балкан и ќе функционира според највисоки меѓународни стандарди. Овде ќе се едуцираат и обучуваат сајбер професионалци кои ќе имаат специјални безбедносни задачи. Ќе има двојна намена, односно треба да биде центар каде што ќе се обучуваат идните кадри во областа на сајбер безбедност. Промовираме нов центар за сајбер безбедност, заеднички центар, регионален центар, на кој ќе се приклучат и Албанија и Црна Гора, со кој центар ќе овозможиме поголема отпорност на институциите кон дигиталните, односно сајбер заканите, но и ќе создаваме човечки капитал, стручни лица, кои ќе се грижат за нашата безбедност. Овој проект има огромно значење за формирање на така наречениот академски ЦИРТ. Тоа е центар за одговор на сајбер инциденти во академскиот сектор, кој што ќе значи, како што кажа и претходните говорници, подготовка на кадар со наставни содржини, сертификација на кадри кои што доаѓаат од реалниот сектор, но и одговор на сајбер инциденти кои што можеби во симулација или во реалност се случуваат во академскиот свет или на академските мрежи. Огромно е значењето на овој проект за Штип и за УГД, од аспект дека станува регионален центар за одговор на сајбер инциденти во делот на академската заедница, што значи дека кадри и од Македонија, но и надвор од Македонија, од регионот ќе се подготвуваат во овој центар, ќе се сертифицираат. Овој центар ќе има и друга, многу поголема и поважна цел за академската, но и за националната безбедност. Има за цел да образува високи професионалци и експерти од областа на сајбер безбедноста и информациските технологии, кои што ќе се едуцираат по најсовремени меѓународни прифатени стандарди, а водени од ментори, од професори од Универзитетот Гоце Делчев во Штип, во соработка со партнерската мрежа на CRDF Global, како и експерти од Институтот за софтверско инженерство при Карнеги Мелон Универзитетот во САД, што е еден од најдобрите во оваа област во светот. Проектот е поддржан од Бирото за Европа и Евроазија при Министерството за надворешни работи на Соединетите Американски Држави.